Мердита, може би не го реков правилно, а и не ме засега. Едно знам, над Македонија надвиснаа темни облаци. Мигуредови се ја прочита феднината. Споена, лепена, колнета. Пуста била, пуста и ќе остане. Господа, расположени сте за еден танц? Да, токму така. Валцер кој ќе не води ни тунелот наречен минато, сегашност и иднина. Ги крием очите. Ги затворам ушите и молчам. Танцувам како светла звезда во минатото во мрачните и студени ноки, кога Делчев, Груев и Сандански крвави војни водеа. Се залагаа за македонската револуционерна организација. Поколенија оставија да им завидуваат. А денес? Денес, кои поколенија ќе завидуваат? Светото перо на браќата Кирил и Методи се словенски учители и просветители создадоа низа на букви, кои за нас значат јазик, идентитет и традиција. Велат јазикот на еден народ е неговото духовно богатство и наследство. Треба да го чуваме како зеница во окото, зашто нашите предци во мошне тешки и историски времиња се бореле за неговата потреба и за неговата потреба и успешност. И токму кога го допревме универзумот на суверена и независна Република Македонија, стрелките почнаа да одбројуваат виулица. И после 17 години повторно туѓа агенда. Историјата се повторува. Јунаците ги нема. Тврдината создадена од парче, мозаик, земја, владетел, син и сонце, почна да се руши. Народните избраници во Собранието на Република Македонија со донесување на овој закон зададо институционално насилие и директен удар врз државноста. Ги подкопаа темелите на правото и правната држава. Покажаа непочит кон уставот и стратешките цели на државата. Невозможно е и правно недозволиво е со обичен закон да се регулира материја за која е потребно минимум квалифицирано мнозинство. Всушност, во нито еден момент прашањето за албанскиот јазик не требаше да го загрози државното уредување на државата. Низ медиумите константно. Собраниски процедури, джебно вето, правни амандмани, низа на правни поими кои обичниот народ не ги разбира. Тој сака само едно. Од мнозинство да не се претвориме во малцинство. Туги зборо и стара мајко не разбирам. Не се тие како моите. Мојот јазик мајко е бисер балкански. Не е дрво без корен, има длабоки жили уште од минато време. А денес, денес дојде ред да бараме правдина од народни избраници кои немаат ниту трошка совест. Заре мислите дека ќе ни наметнете да зборуваме тук јазик? Јас верувам дека сите вие кои го дадовте својот глас не верувавте во такви креирани сценарија. Тоа е доблест и храброст кој народот нема да го заборави, ниту ќе го опрости. Некој ќе речат судбина. Си поигрува. За каква судбина зборувате? Јас не познавам друг народ кој повеќе страдал од предавствата на своите синови изроди, како македонскиот. Историјата не памети друг таков пример, кога еден ист народ по традиција, вера и јазик се разделува на спротивни страни една од друга. Простата македонска земја ги научи и звездите да шепотат на македонски. Ви благодарам.